580 доверители побарале дел од стечајната маса на Штипски бетон. Толку пријави пристигнале до Основниот суд Штип откако пред три месеци најголемото градежно претпријатие во регионот замина во стечај. На првото рочиште на кое требаше да се расправа за нивните побарувања, дошол секој петти доверител, поради што рочиштето беше одложено. На ова испитно рочиште дошле околу 100 доверители. Одложено е од причина што сите ја немат примено табелата за утврдени и оспорени побарувања, а и тие доверители што имат примено не е истечен рокот за приговор од 8 дена. Стечајот на Бетон е прогласен на 2 јули годинава на барање на тројца доверители со вкупни побарувања од 76,7 милиони денари или нешто над 1,2 милиони евра. Проблемите на Бетон почнаа откако грчката фирма Интеркат го раскина договорот за соработка. Ова за Бетон се покажа како фатален удар, бидејќи не го издржа овој тежок и ненадеен финансиски удар. Поради ова, од Бетон најавија судска постапка за едностраното раскинување на договорот, кој фирмата ја одведе во амбис. Колку од доверителите ќе успеат да наплатат зависи од стечајната маса со која располага фирмата, но сосема е извесно дека таа овие пари ги нема, па многумина веројатно долговите тешко или воопшто нема да ги наплатат.